Под мотото „Засади успех“ и на територијата на општина Ресен се реализира 16-тата акција по ред Ден на дрвото. Голем број на ресенчани учествуваа во акцијата за пошумување. Според градоначалникот Стрезовски, се засадија околу 10.000 садници на питом костен и црн бор на површините што се протегаат над Преспанското езеро. Ватарот на село Сливница, во непосредна близина на црквата Свети Димитрија, се организираше оваа акција во општина Ресен, заедно со претставници од јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Преспа Дрво Ресен, како и ученици од основните и средното училиште во општина Ресен и други граѓани. Значи, неколку стотини граѓани учествуваа во оваа акција, каде што се засадија над 10.000 садници. Инаку претходно во изминатите два дена јавното комунално претпријатие Пролетер низ градот Ресен засади и 300 декоративни дрвја на повеќе локации, со што всушност и ја најави денешната акција.